од 2006 до 2016 е зголемен за 2,9 милијарди или 290 милиони евра годишно, меѓутоа капиталните инвестиции 11% од буџетот годишно. Значи, како резултат на тоа ги гледаме тие сите фабрики кои што ви ги набројав, кои што работат денес. А вие за само 4 години јавниот долг го зголемивте за 2,4 милијарди или 600 милиони годишно, а капитални инвестиции 6,5%. Немате, кажете една фабрика вие што ја донесевте, што ја отворивте и што работат 1000 луѓе, барем една. Немате таква. За енергетиката не знам, знам дека 4000 луѓе кои што работат во РЕК Битола се плашат и стравуваат за својот леб и за својата егзистенција, затоа што владеењето на СДСМ му е познато од еден минат период. Тоа можам да го кажам. Немате 0% производство на струја, увезувате четири пати поскапа струја, можете да копате јаглен во Живојно и тоа не го направивте, можеби не ви одговара, повеќе ви одговара тендерчината да работат, рекетот да работи, парите да се носат таму каде што се носат и затоа оваа држава е на ова тереџе и една сограѓанка вака вели: „Државата се пара по сите шавови.“ Благодарам. Ви благодарам.